Си истуре! Удай ги политичарите! Еве го Солако! Повлечки вежба дека върни надвор! Удай ги политичарите, удай ги! Върни надвор, Урал! Върни турва, ево Васко! Върни турва надвор! Еве го Славчо, види како се напреби удерчина! Како беше, како бе сега. Стегни дупли бицепс. Дупли двата. Трак. Тоа е тоа. Чекай да видиме надвор. Удај ги! Удај ги, политичарите! Виче тоа е! Турва върни, Господ, пушти душ! За да се оладиме во овој пеколо! Удај! Еве го Солако, види го! Како беш бе на машинчето? Чекай да ни върни и от другата страна. Ей, Юдов не върни! Юдова страна върни, айде! Удай ги политичарите! Удай ги! Удай ги политичарите сите, тоа е непредавници! Удай ги! Мани во владата! Айде, чао!